Аз ума? Ерлия нека е. Ми ги взема децата. Ги отнесе от кай мене. Чакай малко, смири се. Кажи ми се от почеток. Седна. Мендерес. Со сила ги взема децата. Не сега да ми ги даде. Те молам, помогни ми. Само ти можеш да ми помогнеш. Смири се, Асуман. Со сила ли влезе кай тебе дома? Не, ги взема от училище. И аз бев тамо присутна. Не можев да го спречам. Защо така наеднъж постъпил? Ние се венчавме со Селим. Излуде кога слушна за тоа. Нема право да ми го направи тоа. Мора да ми ги вратиш децата. Не грижи се. Ти го има старателството въз децата. Пак ќе ги вземеме децата како што направивме. Ајде стани тогаш, веднаш да одиме. Веднаш да ја завршиме ова работа. Види, немој да одиш таму во оваква состојба. Да не станеме виновни кога сме во право. Добро, а што ќе правам јас? Ти оди си дома. А јас со задоволство ќе ти ги донесам децата. Ајде. Слушаме, газел. Колку и да се сакате, да умирате од љубов, ова не бива. Ќе го заборавиш. Повеќе нема да се гледаш со него. Како ќе ме спречиш, тато? И да ме затвориш во некоја тврдина на некој остров, нема да вреди. Ние се сакаме еден со друг. Ти реков да молчиш? Немој да ме присилуваш да земам построги мерки. Ако не ме послушаш, ти ветувам, ќе ископам нешто од неговото минато и ќе го пикнам во затвор. Ќе изгние по затвори. Јас ќе го направам тоа. Во што ја натопивте? Обична вода, душа. Каква вода? Осветена вода, Керко. Оджиницата пред малко ја освети. Ке му ја дадам на малиот, за да го чува од уроци и незгоди. Еве, госпоѓа Лейла. Дојди. Хајде сега и ние да одиме. Зошто не остане уште малку? Веќе е доцна, дома не чекаат. Добро тогаш. Господ нека ве слушне. Добро сте, нели? Побарај ме ако ти затребам, добро? Да си ми жива и здрава, Керко. Да те прашам, ако не ти пречи, дозволи ми од време на време да го посетувам Топрак. Така може би малку ќе ми помине болката. Секако, дојди кога сакаш, тетка Тулај. Тоа е и твоја внуча. Ти благодарам, Керко. Држи. Што ќе правам со ова? Напишете дека признавате се. Нема да напишам. Тога знаеш што? Сестра ти ќе ми помогне. Не ти препорачувам. Тебе нема ништо да ти се случи. Ама на малечката душата ќе ја изгорам. Добро. Добро, немој. Ќе напишам се што сакаш. Ајде, пишувај. Мила мамо, се извинуваме за тоа што измисливме некои лаги во врска со Бато Селим. Татко ми бараше од нас да лажеме. Пишувај. Тој е многу добар човек. И нас многу не сака. Вечерва донеси ми ја веста за смртта на Селим. На тој начин малку ќе ми спласне болката. Или сега, или никогаш. Ајде, тато, ајде! Ало? Тато? Тато, ме слушаш ли? Кој сте ви е? Кого барате? Ај, извинете, грешка е. Синко, во ова време од ноќа не се звони. Да не сиграте ви. Ворете, чичко, ви реков дека е грешка. Ајде, побрзај, бато. Јави му се на тато. Ке си испразни батилета. Зехра, бе! Оф, Зехра! Не зборува инаку ги не фати. Значи пак сте немирни, а? Е, јас не сум крив. Самите си го баравте.
Проклетство. Асуман, баш сега ли се врати? Чекуваш, не ли? Бато, го заврати ли сега вистинският брой? Чекай малко, Зехра, ке видиме. Ало? Тато, я съм Хаяти, ме слушаш ли? Синко? Слушай ме, тато, Селим не затвори в особата. Не тепа мен и Зехра. Майка ми не е дома. Тато, батерията ке си спразни. Те молам, веднъж дойди. Дойди и спаси ме. Те молам, тато. Ало, Хаяти. Ме слушаш, синко? Ало? Прокледно нека е. Баш сега ли найде да си спразни? Синко, що се случило? Добро, бато, те слушна ли, тато? Не знам. Доста веке, Зехра. Не знам. Што сакаш? Не разбирам зошто си тука. Јас немам проблем со тебе. Но јас имам со тебе. Денес е тој ден, Селим. 7 години помина откако Фирузе заради тебе ја одбра смртта. И ти сега дојде тоа да ми го кажеш, а? Види, Бора, сестра ти се самоуби. Ако бараш кривец, тоа не сум јас. Помина многу време од крајот на таа приказна. Изгледа си заборавил Селим. Но јас не. Но јас не го заборавив денот кога сестра ми самата се обеси. Ја уништи. Ја остави сама заедно со детето во стомакот. Фирузе умре заради тебе, но сега е време за освета. Сега ќе ти ги наплатам долговите за семејството. Ти си болен. Да не си полудел ти. Оди си оттука. Не вознемирувај ме. Грижи се. Нема ич да те боли. Нема вознемирување. И дојде крајот. Синко, те молам, синко, застани. Мендерес, те молам, немој да одиш во оваа состојба, застани. Мендерес? Застани, Мендерес, те молам. Лейла, Керко, стори нешто. Што се случи? Тој гад Селим ги степал децата, ги затворил во собоба. Што? Ке го убијам тоа куче, го заслужува тоа. Чекај, синко. Мендерес, застани, чекај. Синко. Мендерес, застани, Мендерес. Мендерес. Ама... Мендерес! Мендерес! Со години мечтаев да ти се осветам. Живее во еден кошмар за кој мислев дека нема крај. Заради тебе ми се уништи животот. Јас ја завршив мојата задача.
Вредело што те чекав. Сестра ми нека почива во мир. А ти помалку ќе одиш во пеколот. Хаяти? Зехра? Зехра? Хаяти? Селим? Селим? Селим, што е? Што се случило? Селим, каде ми се децата? Издржи. Издржи, Селим. Кој ти го направи ова? Во ред. Само полека, ќе те спасам. Ќе повикам итна помош. Бато тој намерно не ни отвара. Може би тој Селим не ме слушнал. Отвори ја вратата, отвори! Отвори ја ти велам. Пушти не да излеземе. Да, има загубено многу крв. Сега е присвесно, но не може да зборува. Побрзајте ве, молам. Човекот умира, побрзајте! Побрзајте ве, молам! Отвори ја вратата! Отвори! Хаяти! Пушти не! Зехра! Деца! Кога ти велам? Отвори! Хаяти! Отвори ја вратата! Отвори! Синко, добро ли сте? Пушти не надвор! Хаяти, сине! Тато, дојде ли? Тато? Тато? Тато, ти ли си? Синко, добро ли сте? Собата! Тргнете се од вратата. Тато дојде. Тато, добро е што дојде. Добро сте, нели? Не плашете се, помина. Тато, рацете ти се крвави. Тато, што ти е на тебе? Не плашете се веќе. Кажете ми каде е мајка ви. Не знаеме. Не излегувајте од овде додека не дојдам. Немојте да излегувате, добро? Ветувате? Ветувам. Добро, тато. Но врати се брзо. Тато! Јас направив една голема грешка, Асуман. Мислев дека ќе те заштитам. Многу ми е жал. Излегуваш пред мене и очекуваш да ти поверувам? Во овие приказни? По се што му стори на свекор ми? Дори се срамам да зборувам. Тоа е сосем нешто друго. Со време за секи ти раскажам. Ти мислев лошо. Не сакам повеќе ниту мене, ниту на Селим да му се јавиш. Мислиш дека ќе заборавам дека децата ми ги донесе во матично? Излези од нашите животи. Слушнав што се случило денес во фирмата. Имам грешките, Асуман. Ги донесов предметите за кои требаше да се расправа на состанокот на управниот одбор. Сето ова е за да ви помогнам. Ти од денес веќе не работиш во мојата фирма. Се е готово. Веќе не излегувај ми пред очи. Машти ќе најде начин да те разубеди. Сега доаѓа брза помош, издржи, те молам. Селим! Проклето нека е. Каде ли се досега?
Селима, доаѓа брза помош. Немој да ја губиш свеста, Селим. Селим, ајде издржи. Селим, Селим, Селим! Јас сум доктор. Јас сум хирург. Моја должност е да спасувам животи. А што направив јас? Го заслужи тоа. Го заслужи тоа. Ке изгораше и други луѓе. Мораше да умре. Тој би. Вечерва донеси ми ја веста за смртта на Селим. На тој начин малку ќе ми спласне болката. Не требаше да го пуштиме Мендерес да си оди, не требаше да му дозволиме. Не видели, мамо, како само беше избезумен. Се молам да ви глупост. Не грижи се, ке му се јавам. Тато? Тато, каде си? Каде си, тато? Ние доаѓаме. Немој, Хајати, ви реков да не излегувате. Што се случува, тато? Кој има таму? Тато, страф ми е. Смирете се, нема ништо. Ајде во соба. Ајде, деца. Дали слушнавте гласови? Дали мајка ви и Селим се кара? Зошто тој ве заклучи во собата? Воопшто не се кара. Мајка ми излезе од дома. Потоа Селим почна да не малтретира. Тато, да не се случило нешто на мајка ми? Не, душо. Мајка ти е добро. Не мисли. Обиди се да се сетиш. Ништо не слушнавме. Што се случува, тато? Зошто си целиот во крв? Тато, ти да не си ранет, да не ти направи нешто Селим. Не, јас сум добро, синко. Не плашете се. Останете тука, добро? Јас ке се врати. Бато, јас многу се плашам. Не плаши се, Зехра. Сега тато е тука со нас. Селим, Селим, отвори ги очите. Издржи уште малку. Доаѓа брзата помош, пристигнуваат. Селим, кој го направи ова? Го видели? Знаваш ли? Боб. Кој? Бо. Селим, Селим. Стегни ги забите, издржи. Кој беше? Издржи, Селим, те молам, уште малку. Ајде, ајде, издржи, немој да умираш, те молам. Отвори ги очите. Селим, издржи, те молам. Селим, Селим, уште малку, издржи. Издржи, Селим, ме слушаш ли? Селим.
Ме слушаш ли, Селим? Издържи! Селим! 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 Немој да ми кажеш дека не си успеал, Бора. Немој! Селим? Селим? Што се случи? Што направи ти? Љубов моја, отвори ги очите. Отвори ги очите. Ајде, душо, отвори. Немој да ме... Селим! Вратата беше отворена. Кога влего вака го најдов? Лаж го! Ти го уби него! Те молам, отвори ги очите! Ете, јас дојдов! Ајде, стани! Немој да умираш! Немој да умираш, Селим, те молам! Не ме остави мене! Немој да умираш! Разбуди се, Селим! Асуман! Разбуди се! Слушај! Остави го! Тој умре! Што направи? Убиец! Господ, нека те казни! Синко, најпосле ми го насмеа лицето. Кажи ми како умре. Болно ли умираше? Дозна ли дека умира поради Фирузе? Те молеше ли? Лазеше ли по земја? Доста веќе, мамо. Замолчи. Ете, едноставно го убив. Го убив за тоа што ти сакаше. Доста е веќе. Работата се уште не е завршена. Едниот си отиде, ама другата не. Штом тоа куче Селим е мртов, сега е наред Лейла. Мамо, ти реков да молчиш. На мајка ли подигаш рака? Мамо, цете. Јас сум до... Ди тебе станав убиец. Заради тебе ги закрвави фрацете. Застаните, молам. Остави ме. Нема. Се додека оваа работа не се заврши до крај. Нема мир за нас, се додека не умре и Лейла. Прибери се веќе. Добро. Сигурен си дека Селим е мртов? Што ако не умрел? Мамо. Убаво. Како можеш да бидеш толку немилосрдна? Со години ме труеше со твојата освета. Аз не сум... Готов. Тај наред, Керко. Наскоро и ти ќе бидеш спокојна. Ти тамо кај што си лежиш, а јас тука. Ти го уби него. Ти го уби. Што сакаше од нас? Што сакаше, а? Како можеше тоа да го направиш? Ми го уништи животот. Асума, не зборувај глупости. Јас не убив никого. Вака, вака го најдов кога дојдов. Губимаш ми, губимаш ми. Ти си убиец. Убиец. Убиец си ти. Зошто ми Асуман, го стори ова? Асуман, пушти ме. Децата се тука. Хајати, одете во вашата соба. Однеси ја сестра ти.
Ајде одете. Убијци, убијц. Ми одзеде среќата, ми губи мажот. Како можеше тоа да го направиш? Како можеше? Како можеше тоа Асуман, да го направиш? Прибери се, ти велам. 83/23. Пристигнавме на местото на злочин. Починал. 83, централа 23. Имаме случај на убиство. Барам да се покрене истрага. Разбирам, веднаш. Началниче, да го трнам оружјето. Тој го направи ова. Го убимаш ми. Како ли можеше? Како можеше да го убиеш? Мете го сумничениот. Разбирам, началниче. Не плашете се, деца. Ова е недоразбирање. Се во ова е недоразбирање. Секи излезе на виделина. Немојте да плачете. Тоа ќе го кажете во станица, господине. Што сакаше од нас? Зошто ти пречеше нашата среќа? Зошто ли го стори тоа? Господи, дојдете вие со нас. Татичко, не сака вака да се заврши. Но не ми остави друго решение. Каму и кон Махир да ја покажеш истата толеранција. Направил големи грешки. Прости ми, тато. Ги земав билетите. За неколку часа треба да тргнеме. Јас дури веќе ја спремив турбата. Сакам што по-бргу ова да заврши. Не, и јас. Тогаш да те земам од пред врата. Симни се кога ќе ти звонам. Нема потреба. По-добро ќе биде јас да дојдам со такси. Да не те види некој. Газел. Ќе ти кажам нешто, ама немој погрешно да ме сватиш. Што е? Да не се предумисли. Не, не, не. Секако дека не. Ама ова бегање има своја цена. Можеш многу нешта да изгубиш, Газел. Може би никогаш ќе нема назад. Сигурно сакаш да го сториме ова? Нема да дозволам ништо да не раздели, Махир. Само ти да не ме оставиш. Никогаш нема да те оставам.
надевам дека еден ден ке ме разбереш, тато. Да, 2 часа ви го кажувам тоа. Целиот сте изволкан со крвта на жртвата, господине. Ви реков сакав да го спасам. Се беше завршено кога јас дојдов. Беше отворено. Сели ми ја спушташе душата. Што требаше да направам? Да избегам? Тогаш кој го изврши убиството? Да не панал самиот врз ножот? Од каде пак јас да знам? Вие тоа треба да го откриете, нели? Во ред, тогаш ние да се извршиме должноста. Кога ти си дошол, овој Селим уште бил жив, нели? Така е. Во тој случај и убиецот тоа време требало да биде присутен тука. Никого ли не видовте? Не слушнавте? Не, тоа ви го кажав 100 пати. На местото на убиството немало никој освен вас. Видете, господине. Се ќе биде полесно ако признаете. Какво признавање, бе? Мирен. Јас не сум никаков убиец. Јас не го убив него. Ме разбирате ли? Јас не го убив. Се извинувам, началниче. Ви благодарам. Началнику. Па, господине Мендерес. Сакате да сврсти докази. На убиството стојат ваши отпечатоци. И има само ваши. Затоа Мендерес отиде натаму како луд. Не се вознемирувај. Може би отишол да го пријави Селим. Ќерко, кажи му веднаш да оди во полиција. Се работи за нешто пострашно. На мобилниот се јави некој полицаец. Мендерес бил на испитување. Сигурно се случило нешто. Добро, веднаш излегувам. Ке се... Ти благодарам. Не можам ли да го видам? Сакам за последен пат да го видам. Тој ми е сопруг. Од судската медицина ќе дојдат 2 доктори и ќе направат обдукција. До тогаш не е можно да го видите. Како тоа не е можно? Ви реков дека сум сопруга. Видете, ова не е нормална смрт. Какви тоа докази? Ви велам дека Мендерес губи мојот сопруг. Јас бев таму. Него го видов. Каков доказ сакате, а? Ве молам, госпоѓо. Треба да дојдете со нас во станица за да дадете изјава. Не, јас не можам некој да го оставам. Тука, тука е многу студено. Знаете дека тоа не е можно. Ќе ви дадеме нешто за смирување. Не, не сакам никаков лек. Ова не е вистина. Ова не може да биде вистина. Ве молам, госпоѓо. Пушти ме. Наместо мене оди и расправај се со тој убиец. Добро, што чекаш? Зошто си се уште тука? Убијам тоа куче. Го заслужи тоа. Синко, немој. Мендерес. Немој, си. Немој да... Ах, ќерко. Ама се лахати, не е тука. Не знам дали да го повикаме татко ти. Не грижи се, мамо, ја знам кого треба да повикам.
Молам, Лейла. Джихан, Джихан, те молам, помогни ми. Зошто плачеш? Хват на неговиот телефон. Што зборуваш, Лейла? Не те разбирам. Смири се, те молам, кажи ми се од почеток. Отиде во куќата на Асуман. Се случило нешто помеѓу Селим и децата. Затоа беше... ката станица. Те молам, помогни ми. Лейла, види, по-добро да не се мешам. Джихан, те молам, многу ми е тешко. Не знам што да правам. Дојди заради мене. Потреби, те молам. Те молам. Зборувај. Што сакаш од мене? Ми одзеде единствената среќа. Губи него. Ти го уби, мојот маж. Убиец. Господи Асуман, те молам, прекини, Асуман. Ти велам, јас не го направив тоа, не го убив. Лаж го. Уште од првиот ден не сакаше да бидам срекна. Постојано пречеше. Толку многу ме мразиш, а? Ве Господ, нека те казни! Ми го уништи животот. И јас тебе ке те убијам. Па нека заврши ова мачење. Асуман. Заврши! Пушти! Господи Асуман, ве молам. Ама, господи, го убијам! Господи. Се обидов да му помогнам, да го спасам. Убиецот е негде надвор. Разбери! Ке искриеш го затвор. Никогаш повеќе нема да ги видиш се така. Ми, лаж го еден! Смирете се, ве молам. Убиец! Ве молам, господи. Смирете се. И двете деца се сведоци. Треба да дознаеме што виделе. Настанот е нов, може би се уште се во шок. Па вие сте педагог. Направете се што можете. Добре дојдовте, деца. Дојдете, седнете тука. Како сте? Вечерва сте доживеале тешки моменти. Затворени сме сега ние? Секако дека не сте. Вашите батковци полицајци само сакаат да дознаат што се случило. Сакаат ви да им помогнете. Како ќе им помогнеме ние? Раскажете се што знаете. Раскажете се што помните. На тато ништо нема да му се случи, нели? Тука на невини луѓе ништо не им се случува. Но предходно мораме се да дознаеме. Татко ми дојде таму само за да не спаси. Мајка ми не беше дома. Потоа... се исплашив. Рече да не излегуваме од соба. Но покасно ние излеговме. Тој Селим лежеше на земја. Беше облеан во крв. Добро, дали видовте некој друг човек? Слушнавте ли нешто? Не. Сме татко ми. Мермерта е притворен како осумничен за убиство. Не е можно. Сигурно е грешка. Истрагата се уште трае. Не се земени сите изјави. Ама се предпоставува дека тој е убиецот на Селим. Какво убиство? Што зборувате вие, началниче? Селим е мртов? Да. Тој е убиен. Влезете. Извинете, господине. Асуман Аканат е подготвена да даде изјава. Вас ве чекаат. Дозволете ме. Илхан, дознали нешто? Мендерес добар е? Кажи ми, Илхан, зошто го притвориле? Синко, кажи ми што се случува тука.
Мендерес е осомничен за убийството на Селим. Теткав Атманур? Той много го мразеше Селим. Направи се само за да не раздели. Не ми дозволуваше да си ги видам децата. Много пъти ни се закани. Какви закани бе тоа? Ете разни видови доброви. Еднаш много лошо го изтепа Селим. А го пријавивте ли тоа? Се жалевте ли за тоа? Се имате ли до сега жалено, мислам? Не. Селим не сакаше случајот да добие поголеми размери. Мислеше дека тоа лошо ќе се одрази врз моите деца. Вашиот сопруг имаше ли други непријатели? Недоразбирање некое? Долгови? Да му се заканувал некој? Зошто прешувате? Ви велам дека тој го уби. Јас бев таму. Го видов. Мендерес го уби мажот ми. Убиеце! Зошто уште прешувате? Смирете се, господјо. Нема повеќе да ве замараме. Ви благодарам многу. Ми помогнавте. Каде ми се децата? Сакам веднаш да ги видам. Мамо! Хаяти! Зехра! Не можам да поверувам. Мора да се работи за некоја страшна грешка. Ах, Селахатин, каде си ти сега во ваков тежок ден? Лейла, во оваа состојба сум немокен. Ке ги повикам адвокатите на фирмата веднаш да дојдат. Што ќе биде сега? Што ќе му прават на мојот син? Ворете, мамо, смири се малку. Се ќе се среди. Сите мораме да бидеме силни. Не треба да очајуваме. Јас пак ќе му се јавам на Селахатин. Што се случило, Джихан? Успеа да се види со началникот? На ножот со кој убиен Селим има отпечатоци на прстите на Мендерес. И доказите и изјавите посочуваат кон него. Тоа не може да биде точно. Не ме интересираат доказите. Мендерес не може никого да убие. Што име? Тие луѓе разбираат ли нешто? Нема друго сомничен, Лела. Аман, Боже, смилувај ни се ти, што е ова што не знајде. Джихан, сакам да го видам сопр. Лейла! Лейла! Застаните, молам, Лейла! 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 Бабо! Бабичке! Кажете се, деца, татко ви ништо не направил. Тој е невин, верувајте во тоа, ме разбравте? Тој го уби Селим. Без око да му трепне. И кога трнува вузот? Има уште време. Само толку работи ли зема? Бегалка сум. Земав малку работи за да не ми причат така трчаме. Мендерес? Лила. Знам дека ти не си го направил тоа, љубов моја. Што бара го овде? Јас го повикав. Побарав помош од него. Селим. Мртов ли е? Жал ми е. Вие бевте многу добри другари. Јешим? Добра ли си? Селим. Јешим! Јешим! Момчиња! Татко ми сигурно го нашол писменцето. Што ли прават сега? Може би никогаш нема да ми прости. Како се договоривме? Тргнавме на овој пат. Мораме да бидеме подготвени на се.
Ти немој да мислиш на тоа. Ќе ни простат со време, ќе видиш. Молам, Бора. Здраво, Лела. Се загрижи да не ти заврши лековите. Не можам. Не сум во состојба да мислам на лековите, Бора. Не знам дори ни колку апчења ми остана. Што е? Што се случило? Се случи нешто многу лошо. Мендере се притворен под обвинение за убиство. Обвинете дека губил сопругот на неговата бивша жена. Како? Немам никого за да се исплачам. И јас немам никого. Тој умре. И ме остави сама. И да го испланира, ова немаше така добро да излезе. Мамо, ти велам дека еден невин човек ќе го осудат. Најневини беа ќерка ми и детето што го носеше во утроба. Со нив ги снема и невините луѓе. Прекини со твојата грижа на совест.